Уметноста застана со самата своја појава на вирусот, секаде, не само кај нас, се затворија сите оперски куќи, големи и мали се затвори и нашето. Престанаа концерти, престанаа промоции, престанаа разни дружења, престана комуникацијата. Но се отвори една нова врата, новата врата на еден нов виртуелен видик, во кој живата уметност преминува во една друга димензија. Често пати се прашувам самата себе си, дали ми може би не се враќа повторно музичкиот барок и не се враќаме на таа конфигурација на настани и на настапи, со оние камерни состави, со оние рецитали, со сите тие мали форми кои што го сочинуваат тој период. Ако можам да го дефинирам периодот преведено на музички јазик, ќе издвојам една номера, а тоа е пијано концертот Чајковски, број 1. Динамика, лирика, енергија, страст, љубов. Сакам да верувам дека оваа нова состојба ќе ја пребродиме доколку имаме самодисциплина, доколку имаме почит за себе и за другиот. Искрено верувам дека се се случува со причина и дека од ова ново време ќе излеземе попаметни, помудри, дека ќе не научи да бидеме повеќе свесни, совесни, одговорни и дисциплинирани.